Беато отворено студио почнуваме со нашите гости Петар Богојовски, заменик генерален секретар на ВМРО ДПМН и Игор Есмеров, поранешен член на Централниот комитет и поранешен амбасадор на Македонија во Република Унгарија. Ацо, првото прашање веројатно е логично го поставиме, да. Кој е нивниот став, која е нивната оценка за или партискиот да. На Мицковски ќе биде и вашиот став. Па добро, јас. Да. Јас како актуелен заменик генерален секретар имам обврска да го споделам ставот на партијата, бидејќи ставот на партијата е толку широк и толку опфаќа можности за самоопределување на членовите, ништо не ме ограничува да истакнам и свој личен став. Така е. Овој став дека секој треба да одлучи како ќе гласа на овој референдум, за, против, имаме аргументи и за и против. Јас често излегувам во јавност, ги истакнувам аргументите против, за да и водам на некој начин една опција, една кампања, и гласот против е глас за Македонија, бидејќи на крајот на краиштата легитимно е за членовите на ВМРО ДПМН и општо за сите граѓани кои не веруваат во решенијата на овој договор, да се изјаснат против. И на преспанскиот договор, да се изјаснат против. И тука не треба ништо да биде вака страшно, некој баук или да биде така. Тоа нешто кое ќе ги одвраќа граѓаните од нивното право да се определат. Но сепак да го искористат правото на глас. Во секој случај, да, апсолутно. Јас повикувам на масовно гласање, на одлука на граѓаните да ја донесат самите, бидејќи прво не би отстапил одлуката да биде во рамки на институциите, така. Пошто е историска одлука. Така. Второ, и не е фер пратениците да се товарат со толкава тежина, без притоа да се даде овој филтер, граѓански филтер, оваа можност, сите граѓани во цела република да се изјаснат за овој договор. Да прашам, овој став, не ли отвара и можност за пратениците, бидејќи е широко толкување? Утре во собранието, доколку ова дојде на дневен ред, оти, некој да рече, тврдо бойкотирам, јас ќе го кажам мојот немаше став да лично. Има простор за... Видете, пратениците својот став ќе го искажат лично на референдумот. Не сам се кажам, нема партијата нема став кој они може да го... Ова е став на партијата за референдумот. И пратениците се граѓани и тие имаат еден глас. Немаат ништо повеќе од мене или било кој од нас тука глас. И пратеникот е обичен граѓани и гласа со еден глас. Во таа смисла, пратениците ќе може да го искажат својот став личен на референдум. А во поглед на понатаму, кога партиите ги искажуваат своите ставови преку ставот на пратениците, апсолутно, знаете, сега тука од една страна има апсолутна предност од луката на партијата, од друга страна, уставно загарантирано има право да се изјаснат лично пратениците во што веруваат и не може да биде земена одговорност на нивната лична одлука. Да, нема став против. Така во таа... Вие имате, например, став против. Да. Значи, партијата не има став против договорот во случајото. Видете, партијата има став дека овој договор не го прифаќа. Бидејќи е директно во спротивност со онаа старата, добро позната заложба, не прифаќаме промена на уставот со цел промена на уставното име. Бидејќи овој договор прави промена на уставното име, партијата истиот го отфрла поради она што стои во нашите програми години уназад, политички програми, предизборни програми. Господин Есмеров, како дипломат во земја членка на Европската унија, како го толкувате, како ја толкувате вие одлуката на извршниот комитет на ВМРО ДПМН, со оглед на тоа што сите пораки кои дојдоа од Европската унија се во сосема спротивна насока, таа порака директно ви ја пренесе и германската канцеларка Меркел. Ќе одговорам сега, претходно ќе се вратиме на претходното, имам нешто да дополнам за ПЦ. Видете, пораките се едноставни, јасни и недвосмислени. Од сите лидери на Европската унија, US и останатите, да речам, помалку релевантни земји членки, меѓутоа тие се на исто ниво во Европскиот парламент. Јасни се пораките дека ова е една единствена шанса, можеби во историјата на Македонија, да стане дел од европското семејство. Значи, ние припаѓаме на западните вредности, сме лоцирани географски во Европа, меѓутоа се уште не сме интегрирани. За разлика од нас, земјата членка кој го прави овој проблем е интегриран. Повеќе од 20 години е многу силна во тој дел.
Значи, они се вие, ако сте во едно друштво повеќе од 20 години, нормално дека тие ви се поблиски пријатели, отколку на некој кој е надвор од тоа семејство. Пријателство се работи за конкретни контакти, не, се работи за, да, за промена на правила на Европската унија, на земја унија, членка и има право на глас. Има право. Тоа е, дали е Луксембург или е Германија? Да. Има, да, има право на глас и може да ве спречува. Како ќе го пренебрегнете вие тоа, ако повеќе од 20 години сите ви кажуваат дека доколку не го решите овој проблем, вие не можете да кажете. Не може да станете дел од ова семејство. Од друга страна, вие зборите дека 25 години сакате да бидете од ова семејство и 25 години ги добиват истата порака. Морате го решите прашањето. Имаме една дилема сега. Имаше во јавност излегува некои информации дека ќе се постигнал подобар договор. Во ред. Ја можам да верувам на тоа, но морам да видам како ќе се постигне. Излезе ли некој да каже како ќе се постигне тој подобар договор? Така. И второто прашање, зашто не се постигнало овие 25 години кога се сменија 5-6 влади со различни премиери, со многу различни флуктуации на министри, зошто не се постигне? Имаше шанса да се постигне. Зошто не се постигне? Тоа е легитимно прашање. Сите тефтери кои ја не знам што ќе биде. Меѓутоа дилемата е ако некој ќе постигне подобар договор, зошто не го постигнал 25 години? И тоа ќе го постигнам. Тоа значи дека требаше 25 години да чекаме. Да, да, да. Тоа е голема дилема што се е во јавност. Инаку пораките се јасни, недвосмислени. Ова е огромна шанса за Македонија и би требало да се зграби. Без разлика дали ќе гласа граѓанството против или за, доколку гласа за, ќе го пренебрегнеме овој проблем. Доколку гласа против, исто е така легитимно, ќе даеме до знаење дека македонскиот народ е против овој референдум, дека е против оваа опција. И тогаш би можеле да почнат нови преговори. Пазете, овој договор го има подпишано легитимна влада на Република Македонија. Да. Легитимна, признаена од цел свет. Овој договор беше и во најава, меѓународната заедница. Овој беше и во најава во предизборието. Да. Голем дел од граѓаните, разликата меѓу опозицијската и позицијската партија, тогаш беше 20 000 гласа, едни ве не успеава да направат, другите успеава да направат влада, да, да. Легитимна влада која ги има и мнозинството од албанските гласови. Mm. Со поголем коалицијски капацитет и врз основа на тоа овој договор е сосема легитимен, влегува во едни храбри преговори, да кажам дека храбри преговори со ова. Вакво прашање да се пренебрегне е големо значење. Но најважно од се е граѓаните да излезат на овој референдум бидејќи референдумот е највисок чин на демократија. Да, да, директна демократија. Добре, овде може за година на вистината ВМРО да, ТПМН е пр, да, е партијата која го иницираше идејата за референдум. Е тоа сега да кажам. Значи иницирана идејата од пред повеќе од 25 години. Сега кога дојде, гледаме малку чуден став од таа страна. Тоа е првата работа и втората работа, не знам зашто се фаќаат сите за тој цензус од 900 000 гласачи, зошто на пример не се предпостави дека ќе излезат 1.500.000 000 гласачи од 1.800.000 000 гласачко тело, па во тие 1.500.000 за милион долари. Не, знае зашто? Затоа што предпоставките се дека СДС и албанските партии под предпоставка да гласат во големо мнозинство ќе достигнат негде бројката од 700.000. Ако се граѓаните кои се против повеќе од 700.000 ќе се достигне некоја бројка од 1.500.000 и ќе победи опцијата што е против. Што е против? Што бојкотира? Вака е малку чудно и оставаме даваме несериозна порака кон меѓународна заедница со бојкот. Бојкотот не е опција во оваа ситуација. Имате ли сознание да, како членови, вие како дипломат, Меркел, која беше пораката, бидејќи Мицковски некако пораката да е јасна. Кај не е прејасна. И како поминал тој состанок? Ја немам информации директни како поминал, меѓутоа пораката е јасна. Она што е јавно кажано, најверојатно е кажано и на разговорот, дека би било извонредно ако помине договорот. Ја верувам дека Македонија во некој период од 5 години ќе може да биде дел на европското семејство. Ова е пред се сега за НАТО зборувам, меѓутоа вие како замени генерален секретар после таа средба со Меркел ви информира лидерот што било, како било или не е тоа пракса во партијата? Знаете, јас повеќе ги следам вака личното поведение на нашите активисти и членови. Бидејќи на кој начин тоа ми е задача во партијата. Сосема неприфатливо е. Разговарам, се обидувам да ги исслушам, се обидувам да најдам заеднички ставови, емоции, расположението на нивно и така натака, и да дам решение за нивните дилеми. Во таа смисла, сосема неприфатливо е она одстрелување во наводници на Ангела Меркел, канцелар на Германија, која патем речено е неформалниот европски лидер и е моторот на ИПП, да, на Европската народна партија, чиј член сме ние, како ВМРО да помаја.
И незината порака дека бойкотот не е опција во да. На овој референдум, дека треба да излеземе и окажеме своето на референдум, беше пречекано на нож делимично од одреден број на луѓе кои амблок се отфрва сето наше позитивно минато со канцеларката Меркел или канцеларот Курц или сите други, се осреуваат нивната личност, се со цел да се симне кредибилитетот на пораката. Тоа е неприфатливо поведение за сериозна политичка партија. И треба да знаеме дека ВМРО ДПМНЕ е дел од ЧАД организација, политичка организација на ниво на Европска унија владеачка. Европска народна партија. Да, Европска народна партија е владеачка на ниво на европските институции. Мнозинска во Европскиот парламент. Па ги дава и главните личности на Европската унија, ние ја преводиме Европската унија. Јункер е од вашето семејство. Во таа смисла ВМРО ДПМНЕ директно или индиректно придонесува за политиките на ИПП при учеството на ИПП самитите и другите состаноци. Од друга страна, во иднина, доколку Република Македонија се интегрира во Европската унија, ние имаме европратеници кои ќе бидат дел од ИПП, групата. Да. Имаме столче во Европскиот парламент. Не, и директно ќе... И дел од најмоќната групација. Не, и директно ќе влијаеме на политиките на најмоќната групација во Европа. Во таа смисла дека... Председател на Европска комисија ќе биде ваш со други зборови. Ќе биде поддржан од нашата партија. Па не само тоа, таму може би и националните интереси ги браниме една директно. Ама Европските народни партии некако полека, не полека, него и завртија грб на ВМРО. Па ЦДУ и ЦДУ. Да. Ја не би рекол... Екс-лидерот Груевски, веројатно многу придонесе за тоа. Многу е поважно сега во овој момент да најдеме сила, да најдеме решение на проблемот. А идните односи на ВМРО ДПМНЕ со Европските народни партии ќе бидат онакви, не, ќе бидат онакви како што ВМРО ДПМНЕ ќе покажи практики и политики. Петар, во која мера зависи? Очекувам ИПП, очекувам ИПП со сета силина која ја дава на овој процес, во иднина истата таа силина да ја пренасочи кон поддршката за ВМРО ДПМНЕ да биде управувачка. Апсолутно да. Да биде управувачка партија во Република Македонија. Чи ние не можеме, ако го гледаме истиот канцелар Курц на наш митинг, да го прогласиме за херој, а ако гледаме истиот тој канцелар Курц како во својство на преседавач на Европската унија, со друга порака малку различна од мојата, ја да го прогласам за предавник. Да. Тоа е апсолутно, да. Апсолутно неприфатливо поведение. Зависи ова поведение во однос на референдумот и до 30 април за перспективите на односите на вашата партија со ИПП, како било тоа семејство? Тука морам да кажам нешто. Факт е дека има во Република Македонија граѓани кои се импресионираат од светските лидери. Ги следат пораките на светските лидери. Ја добив една прекрасна порака од Албанец, кој подолго време, не го знам, на Фейсбук прати порака човекот, кој подолго време ме следел и ми испрати следна порака. Петар, јас изгубив комплетна доверба во домашните политичари, без разлика дали доаѓаат од македонскиот албанско кампус или било кој, но апсолутно им верувам на европските и светските политичари кои успеале своите земји, како на пример Ангела Меркел, да ги направат најмоќни и најбогати во светот. Има логика. Од таа смисла човекот вика, те повикувам и ти да не ги напаѓаш, вика, него да кажеш дека ако се они успешни и ни препорачуваат и ние да биме во нивно друштво, со кој се дружиш, таков стануваш. Не морам да кажам дека испитувањата на јавното мислење секогаш покажуваат поголема доверба на граѓаните во институциите на Европската унија отколку на домашните. За жал, што е поразно, за жал. Разбира. Но има па од друга страна граѓани кои не се импресионираат од светските лидери. Тие граѓани може да дојдат овие денови доаѓаат сега мислам дека дипломати од САД. Да. А од највисоко можно ниво доаѓа и шефот на Пентагон, но сето тоа има ограничено влијание врз граѓаните, бидејќи дел од популацијата прво и не следи толку активно политика, не ни знае дел од популацијата дека се случува воопшто референдум. Знаете дека само 3% од граѓаните го прочитале договорот. Да. За кој зборуваме цело време. Така, во таа смисла мислам дека таа пренагласена кампања со учество на светски лидери веќе нема потреба да се случува, бидејќи оние кои се импресионирани од пораката ми од заедница се веќе определени. Сега на нас не треба комуникација со граѓаните кои не се запознаени или немаат доволно информации за се она што станува збор и позитивно и негативно договорот. Јас неколку пати се обидувам да ги истакнам негативните карактеристики на договорот, за да имам честен однос кон моите поддржувачи, кон моите членови, општо кон сите граѓани. Бидејќи ако на граѓаните не им кажеме и што губиме, ќе бидеме многу нечесни кон нив. Така. Треба се каже што се добива, но и што се губи.
И во таа смисла владата има, како да кажам, една многу погрешно фокусирана кампања, вика, ќе имаме бесплатно здравство во ЕУ. Тоа е... Тоа го разговарам. Тоа денес се граничи, се граничи со, се граничи со нормално. Но доколку кампањата биде сведена на поинаков пристап, да му објасниме граѓаните дека ВМРО-ДПМН преговараше со Грција, СДСМ преговараше со Грција, сите политички партии дуи одеја често во Атина преговараше. Да, знаете ли зошто? Не бидејќи грците ни даваа аутани, бидејќи имаме обврска пред Обединетите нации, земено обврска со официјална резолуција 817. Та, знаете дека од 7 април 1993 година ние сме примени во Обединетите нации под референцата. Под, не под референцата. Не, референцата е под 95-та. Сме примени под име S25147. Да, тоа да, е Република Македонија, да, се уште Обединетите нации. Да. И мораме да обясниме јаните дека ние имаме обврска за да постои Република Македонија како меѓународно призната и да не признаат тие 140 или 137 земји. Да. За да добиат шанса да не признаат. Ние сме земале обврска дека ќе го затвориме прашањето со ИНЕ. И ако успее на овој референдум опцијата против, и ако овој референдум не го санкционира овој договор, и ако ВМРО-ДПМН дојде, како што јас предвидувам, ако успее опцијата против, ВМРО-ДПМН ќе биде во можност за кратко време да стане управувачка партија. Веќе водата ќе биде веќе делегитимирана. Во таа смисла, треба сите да бидеме свесни дека апсолутно ВМРО-ДПМН ќе ги продолжи разговорите со Грција. Ние сме меѓународно врзани со резолуција на Обединетите нации. Ако сакаме да постои Република Македонија како држава, ние мораме да затвориме тоа прашање. И мислам дека тука треба да се насочи кампањата. Сега кажете ми, какво е расположението меѓу членството и во која мера тоа овој став вчера го одразува расположението меѓу членството? За двајцата е прашањето. Па, меѓу членството, ја мислам на крајот на криштата, кога ќе дојде денот 30 септември, секој ќе излезе според своје убедување, според она што му е прикажано во јавноста и тоа што е видено во кампањата. Секој ќе ги измери придобивките и загубите од овој договор. Придобивките според моје видување се многу големи. Македонија ќе стане дел од Европското семејство кога тогаш. Така ќе стане брзо време дел од Атлантската алијанса. Е, прашање, дали... А сега секој ќе одмери според своје убедување, меѓутоа треба да му бидат на граѓанството генерално, не на членството. Членството на крај на криштата не ни одлучува. Одлучуваат граѓаните според своје видување. Секој ќе одмери според пораките кои ќе ги прими и начинот на кој што ќе ми бидат презентирани. Дозволите впечаток колку може да пренесеме. Мене ми се чини дека Мицковски вели секој ќе гласа како сака, но од друга страна мислам дека индиректно сугерира бойкот на референдумот. Не знам дали е тоа. Видете, имаше и позитивна мрежа, не баш ми се допадна дека одговорите ни риба ни девојка. Треба да имате разбирање за ставот на ВМРО-ДПМН од неколку причини. Прво тоа што партијата беше пасивен, односно никаков учесник, исклучен учесник, неучесник во преговорите и во одлуките за референдумот. Па ги сето тоа, да, меѓутоа сето лидерски средби. Имаше лидерски средби, меѓутоа тие беа со полу информации кои се видоа после дека не се веродостојни. Проблемот каде е? Природно е штом владата донесува решение, да. Опозицијата исто да го критикува, мора да има критички однос кон договорот. Па, не може да видиме сите сега со расширени рации, со цвеќи на рација и сега пречекаме ние Заев на бел конј дека донел чудо во Македонија. Ова не е чудо, не е прослава. Ја не знам зошто се прави триумфализам и жива за прослава. Ова е тага. Ова е компромис. Јас го викам пирога победа. Никој од нас не е среќен со промената на името. Така е, морате да го признаеме. Никој од нас не е среќен. Кој е среќен во тоа? Ако тоа го признаеме, пола битката сме ја добиле кон него. Бидејќи на граѓаните не може да му продадеш празна прослава и триумфализам. Во ВМРО-ДПМН, втор ограничувачки фактор за таа одлука, беше истражувањето на мислењето внатре во партијата. Во урбаните средини, повеќе од 20-30% од членовите ВМРО-ДПМН се за да гласаат за. Значи, за да изгледат и да гласаат за. А во помалите средини во Република Македонија ситуацијата е за многу помалку. А за бойкотирам се известуваат незначителен дел од нешто помалку од 10% од членовите и од оние граѓани кои аплицираат кон ВМРО-ДПМН со своја припадност, симпатија и така натаму. Огромниот дел своето незадоволство го изразуваа преку неприфаќање на договорот.
лошо презентиран, лошо представен, има свој мани тој договор, јас ги истакнувам. Што е точно? Неговата одржливост, што е точно? Во сите сегменти на бројање. Што е точно? Е компромисно решение, јас не бегам од тоа. Меѓутоа, не ми е многу битно како граѓани дали е одржливо решение. Ако е одржливо решение, јас ќе гласам за. Но би ги не сум убеден во тоа, изјаснувам дека има опција да се гласи против. Но огромниот дел од членството е незадоволен од договорот и е против договорот. И тоа е тоа расположение, но таа шарен коликост дава причина носењето на одлуките во партијата да бидат внимателни, да бидат измерени, одмерени и да бидат прилагодени на она што се емоции на граѓаните. Бидејќи ние не можеме да се донесуваат одлуки во кои ќе ги повредиме чувствата на сите оние кои се припадници на партијата или се наложува едно логично прашање. Има ли лидерство во партијата или не? По вчерашната одлука, по ова расположение што кое го кажувате, сосема логично е прашањето дали воопшто има лидерство во партијата. Исто го прашање се поставува. Се сеќавате на период кога стана Груевски претседател на партијата. Секој ден го прашуваа исто прашање. Има ли лидерство во партијата или нема? Исто се случуваше во времето на Любчо Јуриевски. Мора едно да се признае. Вака или така, јас сум борец за таа внатрепартиска демократија веќе година и нешто јавно многу пред тоа и во телата во партијата. Ние како ВМРО-ДПМ имаме сериозно поголем демократски капацитет визави оно што го има СДСМ. Во СДСМ не сме видели никош демократска пролез во партијата. Кај нас го има тоа често. На циклус од 10 години. Тоа сакав да кажам. Сакав да кажам дека заборавивме кога последен пат беше таква распорта. И ги знаете причините за тоа. Ги знаете причините за тоа. И е сосема нормално. Ние не сме некои си херои да се правиме сега тука, па ние не се плашевме за нашите животи, нашите судбини, па да правевме некои си револуции во период кога беше тоа рамно на самоубиство. Заради тоа, битен е таймингот и битна е одлуката. ВМРО-ДПМ во овој момент практикува внатрепартиска демократија или барем се обидува да овозможи да се артикулира слободно сите овие шаренколики мислење. Кој смета дека има аргументи или ги прифаќа аргументите против да гласа против, друг оние кои се определиле или ја ставаат аргументите про НАТО и преу ги ставаат пред аргументите во договорот, се определуваат за да гласаат за. И тоа е таа. Ако го кажувате тоа така, тоа може да е добро, но прашање дали повторно ќе бидат, дали едно е ставот, а општинските комитети и механизмите сите на партијата ќе работат на сосема друга агенда која е во контекстот на бойкотирање. Ја мислам да ви кажам искрено дека граѓаните ќе одлучат без разлика како ќе повикаат лидерите. Ова е прашање национално надпартиско прашање. Дури мислам дека за ова, се ова што ме прашуваш, би било легитимно доколку предходно беше граѓанството, членството беше спремно последнава година дека ќе се случува. Сега, кога е толку качена лествицата горе, кога е толку качена пречката, голема писма има меѓу народот, многу навреди, гледате по социјалните мрежи, да. Многу лични навреди се користат, семејства се користат. Сега, во овој момент, и да повика лидерот на опозицијата, па и на позицијата, мислам дека нема да може да го немира целото членство. Јас знам луѓе кои се левичари, а кои со дрва и камења фрлаат, и тоа ми се многу блиски пријатели, не можам да ги убедам јас да излезат, камо ли лидер на партија. Истото и кај десницава во принцип. Инаку, договоров е дефинитивно компромисно решение и кога имате компромис, вие и левата и десната страна мора да се откаже од првичните барања. Знаете, сега зашто ја прашувам ова? Дали е договорот и овој цел процес инструмент во нечии раце за амнестија и така натаму, бидејќи многу често беше споменувано тоа во преговорите дека се бара амнестија, не се бараме. И дали овој цел процес е практично заложник на една таква, ако можам да кажам, фрка која имаат неколку мина од поранешното раководство на вашата партија. Мислам дека не е толку едноставна работата. Ако била толку јас верувам дека не е едноставна и затоа амнестијата би била спорадично, да. Па би прифатиле социјал-демократите. Знаете ли колку ќе биде разочаран? Поради ова национално прашање. Знаете ли колку ќе биде? Биднината на државата. Ја мислам дека нема амнестија. Мислам дека не се разговара. Еве, јас сега ќе бидам, барем неколку секунди бойкотирам. Петар бойкотира.
се бори жестоко на овој референдум да не успее референдумот, да го спаса моето вековно, свето, библиско име Македонија, давам се од себе тоа да го направам, стварно веруваат граѓани во тој момент, да знаете, мислам, тоа да, за... Затоа го парафразирам вака. Така гласат против ако веруваат. Да слушате, ве молам. Okay. И да ми се случи пазар после референдумот за лична агенда на некого. Знаете ли тоа кое разочарување ќе биде за овие кои се најжестоки поддржувачи токму на тие кои ги спомнавте околу тие амнестии, тие теории, што ги слушно овие сум ги прочитал сите тие можности за бојкот, преговори предпарламентарни, парламентарни и сите тие можности. А јас ќе бидам од овие што сакам да сакам... ќе ви одговорам, па што ми е гајле? Што ќе бидат разочарани? Супер. Јас мојата цел сум ја постигнал, мојата политичка кариера. Се согласувам дека на амнестираните во наводници се согласувам дека на амнестираните условно да се го зборуваме, хипотетички, дека ќе им биде гајле. Но на нас кои остануваме во ВМРО-ДПМНЕ да и тоа како не гајле. Тоа во таков случај ние губиме не само ВМРО-ДПМНЕ, да ние губиме и стабилноста на републиката. Значи многу сериозно е. Нема право на граѓаните да му ја одземеш одлуката од раце. Се ги повикал да одлучат. Ако не нека се одлучеше во собрание без референдум и готово. ВМРО-ДПМНЕ побара пред 10 години референдум цело време за граѓаните да бидат постојани од филтер на ова решение. И добро, тоа да, одлука се на граѓаните ги изневериш. Не ви тежи, не тежи во раководството сегашно на партијата да се рече добро, сега наше е ова, баравме референдум и сега ние сме тие кои не знаеме што да правиме во референдумот. Сугерираме како не ни тежи, нема да зборуваме. Не, не, зборувам. Не, не, за не, вас. За, за раководството на партија. За извршниот, вие не сте... Сигурно сум дека сте инсайдери, знаете, имате инсайдерски информации од тоа како дека, течел состанок. Мислам дека многу малку треба јавноста да се интересира како течеле детали во состанокот или лично поведение на двајца, пет или тројца луѓе. Не прашав за тоа. Во ЦК или ИК, многу е побитно, многу е побитно. Како ќе примат пораката граѓаните. И многу е побитно како луѓето ќе најдат мотив во себе да излезат на референдум и да дадат глас. Тоа е, знаеш, сега тоа е интимно право, тоа е затворено гласање, тоа е зад паравани. Дискреционно право. Дискреционно право, секој гласа како сака. И тука не ни сакам некој да му сугерирам. Ја кажам аргументи за делумно моја одлука, не сакам сугерирам тоа проблем. Но многу е битно пораките кои се испраќаат на слободна одлука, како да се гласа и така натака. Тие пораки мора да стигнат до секој граѓанин и мислам дека партијата ќе има низ активности теренски сега во наредниот период, да таа информација стигне до секој член на партијата, посебно во оние... Која информација? Дека секој дека има право, секој има право да одлучи и дека нема да биде. Таа е стигната веќе по медиумите. Тоа сакам да ве прашам, кои се оперативните активности кои има проблеми, кои ви следуваат на вас како заменик генерален секретар и на оперативните тела по една ваква одлука каква што е донесена вчера. Има проблем. Сеќе ја земам Трпево Кривогаштани. Добро. Е активен на Facebook и гледа на телевизија. Да. Ме гледа мене. Замени генерален секретар на ВМРО, се трудам, зборувам, пишувам и чуда. И мене ме прават парче на тоа, тоа ботовите, предавник, сте, предавник, платеник, соросои, ќе ме колнат генерациите, ќе се превртувам во гробот, ми се превртуваат предците, и чуда. Да. Он добива автоцензура. И ако локалните луѓе, кои се представници на политичките партии, извршуваат врз тие луѓе насилие, исто такво, тој човек кој да сака да изиде да гласа, нема да изиде да гласа. Че ние мораме да испратиме оваа порака до секој граѓанин. Од никого да не се плаши. Секој граѓанин има суверено право да одлучи за себе, судбината на своето семејство и судбината на својата татковина. Кога шеф и не смеја се плаши. На Обштински комитет на ВМРО-ДПМНЕ им вика, јас ќе ги сликам сите што ќе излезат да гласаат. Ама што со тие слики? Добро, што е под нека ги слика, добро. Добро, окей, нека ги слика. Па нема да влијае на Петар и на Игор, но ќе влијае на некој локален член на партијата, кој те како ќе се замисли, дал ќе излезе на глас. А тоа го зборуваме. Ние тие практики од минатото, кои се практикували и од СДСМ, знаете кои притисоци ги правеше СДСМ врз нас, да не спречите да губаме на гласање. Ќе ги спречите ли? Ние тие практики треба ги напуштиме, говорим. Ние треба да трниме веќе кон европско проектување политика. Испраќаме порака граѓаните, испраќаме тези,
Спраќаме аргументи. Петар, знам што треба. Убеден си дека баш така. Прашањето ми е што е инструкцијата сега од раководството? Како се постапува оперативно на терен? Мојата после ова од мојата лична завожба и задача е да охрабрам секој член на ВМРО ДПМН, како што му доликува на ВМРОец храбро и чесно, да излезе и да гласа, ти лично, без да се плаши од било кого. А друг член, Мицковски, подпредседател или не знам кој други? Мицковски не му се закани на никого. Мицковски даде јасно став дека секој има право да одлучи. Не, ја мислам дека и треба да се дадат насоги такви работи и да не поминуваат на терен. Што следува на терен? Треба да се дадат на ден од нагласање такви работи, но само да нема. Каква импликацијата од ова одлука на терен? На терен ќе се објаснат аргументите околу договорот, позицијата зошто не го прифаќа партијата договорот, кои се тие недостатоци во договорот и се надевам дека ќе има прилика секој член, граѓанин, пошто ние на тие состаноци сме отворени да дојдат и граѓани, не мора само членови, ние не сме затворени каде, да дојдат граѓани. На состаноци на кои ќе присуствуваат и членови на раководството на партијата. Јас си реков, и таму може секој граѓанин да го постави тоа прашање транспарентно и до председател на партијата и до сите други присутни и веројатно ќе добие чесен одговор дека секој има право да одлучи како смета. Ајде кратко да мала пауза направиме и да ги слушнеме реакциите кои Владко Чаловски ги подготви, кои беа по социјалните мрежи вчера и денеска, поврзани со одлуката на ВМРО-ДПМНЕ. Од лидерот на опозицијата Христијан Мицковски, како политичар кој претендира да стане премиер на државата, се очекува јасен став за референдумот закажан на 30 септември, а пред новинарите има должност да одговори на прашања, бидејќи тоа е во полза на информирање на граѓаните. Ова е заклучокот кој се добива од реакциите на социјалните мрежи по изјавата на председателот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицковски синоќа при сопштувањето на ставот на партијата за референдумот. Донесовме одлука секој граѓанин да постапи според собственото убедување. Секоја индивидуа со собствениот морал и совест ќе донесе одлука која смета дека е најдобра пред се за своето семејство и за нашата мила Македонија. Познатиот новинар и колумнист Сашо Кокаланов во својата колумна под назив «Ти си знаеш» го критикува Мицковски за својот говор, при тоа најмногу за барањето ТВ дуел со премиерот Зоран Заев. Најголем цинизам на синокешниот прес на Мицковски сепак не беше тоа што го зацементира немањето став за референдумот, туку што го повика опонентот Зоран Заев на ТВ дуел за темата за која немаат став. Не знам што ќе одлучи Заев, ама треба да е будала да прифати да учествува во акцијата Лето за Македонија, сега, кога таа е завршена. Што има да се убедуваме допрва, кога веќе сте одлучиле да немате став? ТВ дуелот на Мицковски со поддржувачите имаше логика кога ВМРО-ДПМНЕ се уште немаше одлучено што ќе прави. Сега е тоа тотално бесмислено. Пораките под Фейсбук објавата на Мицковски пак од партиските поддржувачи најчесто се со порака дека од него сватиле дека треба да бојкотираат, но има и такви кои му замеруваат дека немал храброст самиот да повика на бојкот на референдумот. Најразочараниот синокешниот настап на Мицковски се сепак новинарите кои со часови го чекаа да го соопшти ставот од партиската говорница, а одбегна да одговори на новинарски прашања, нешто што беше практика на неговиот претходник Никола Груевски. Новинарката Фросина Димовска од Радио Слободна Европа по пресконференцијата на опозицијскиот лидер на Фейсбук напиша: «Настрана ставот на ВМРО за референдумот, разочарувачки и недемократски е по часови чекање да не одговара на прашањата на новинарите. Не бива така». Новинарот Фуркан Сали од ТВ 21 пак вели: «Кукавички одговори кукавичката одлука, се обиде да ја ублажи со храбрата понуда за дебата, за да на крај не одговори на ниту едно новинарско прашање». Новинарката Зорана Гаджовска-Спасовска пак реагира дека и Мицковски е лидер кој не сака да одговара на новинарски прашања. Неголемата реакција за Мицковски сепак доаѓа од подпредседателот на партијата градоначалникот на Кавадарци, Митко Јанчев. Во изјава за порталот МКД, Јанчев вели дека не присуствувал на извршниот комитет вчера вечер, но неговиот став не е исти со оној на партијата. Колку што знам, само јас бев против ставот на партијата. Граѓаните членството сами да одлучат како ќе постапат на 30 септември. Јас сметам дека ВМРО-ДПМНЕ мора да има прецизен став за бојкот или излегување на референдумот.
вака топло-ладно не и личи на партијата. Ставот на ВМРО-ДПМН во однос на референдумот соопштен синоќа доаѓа на неполни 20 дена пред одржувањето на референдумот. Океј се, ги слушнате реакциите, дел од реакциите, тоа е еден сублимат, отприлика е тоа тоа. Се согласувате со реакциите? Добро, ова се пред се новинарски констатации во врска со вчерашната прес-конференција. Добро, има на градоначалникот на Кавадарц. Она што е прашање, дали, поготово ставот на градоначалникот на Кавадарци, дали ова ако вака продолжи, не е најава за раскол во партијата? Раскол во партијата е доколку имаме став, например, гласаме за, и јас изедам со став против. Тоа е раскол во партијата или на некој не начин... Не зборам сега. Дали, дали е тенденција? Партијата дали има, имаме тенденција? Партијата веќе остави широк простор, широк став. Ставот на градоначалникот од Кавадарци е во рамки на партискиот став. Добро. Бејќи неговиот став, ми известе дека веќе го дополнил со, со аргументи против договорот. Да, денеска она што јас го назначувам, меѓутоа рече да видам она... како ме пренеле, па да, меѓутоа она што е негов став е во рамки на партискиот став. Партискиот став остава на секој од нас сами да одлучиме и градоначалникот кој е потпредседател на ВМРО-ДПМН е човек обичен, да. И тој има право како член на ВМРО-ДПМН. Уште еднаш ќе прашам многу конкретно. Дали постои тенденција за раскол доколку продолжи ова вака? Видете, сега сме на 20 дена. Драмата околу референдумот да постои, ќе расте во наредните денови. И да постои не ја посакува. Моје мислење дека... Не ја посакува никој. Моје мислење дека... Јас само барам објективна проценка. Ова не преюдицира раскол. Значи, ова е само различно мислење. Меѓутоа, доколку опцијата за бојкот преовладе, таа е веќе налепена на ВМРО-ДПМН. И е доколку успее, ВМРО-ДПМН ќе има страшен проблем после референдумот. Ќе има цела држава, меѓутоа и ВМРО-ДПМН ќе има страшен проблем. Драго ми е што ми го разбрасте прашањето. Тој бојкот е налепен на таа страна се. Да. Тоа е тоа, не разбираш, така. Так. Да, така. Да, за жал, бојкотот е прецепиран како проект на нашата партија, а вистината може да се гледа и малце поинаку, бидејќи... Па не, ни толку ми се чини ВМРО не е на околу... Да, меѓутоа во бојкотот, во бојкотот знаете кои учествуваат. Добро. Учествуваат некои ситни профитер, политички профитери. Знаете дека во бојкотот имавме влијание, сериозно странско влијание, од партии кои не се срама да се декларираат со странски знамења и со странски и со странска агенда. Па, Решкиот шеф на дипломатијата од ваша партија е во кампањата за бојкотирање. Да, јас за него имам дадено неколку пати изјави, не би сакал сега да офакторизирам неговиот став. Значи во секој случај, во секој случај бојкот е еднаш искажај претставот Мицковски на, на едно интервју, мислам дека беше за Сител, е контаминирана средина со сите тие навлезени и можноста на таа опција да биде злоупотребена, јас го викам тоа од туѓи бели дворови. И во тој случај Македонија бойкотирам на тие мисли. Да, и во тој случај Македонија да издржи да претрпи огромни загуби како земја. ВМРО-ДПМН како што се изрази Игор, бидејќи налепен бојкот на нашата партија да претрпи огромни загуби после тоа, тоа ќе биде страшни загуби. А од друга страна, да тријат раце ситни профитери политички од тие партијички кои пова се создадени, пова не се легитимно создадени. Така е. Се повикуваат на некој легитимитет од некои светски центри кои кој мислам дека воопшто се загрижени за македонската судбина, многу повеќе ги интересира нивните. Мислам дека имаат како медиуми премногу им треба да се размислат, да се замислат и луѓето сигурифицираат непотребно. Дозволиле кои луѓето од ВМРО кои дозволиле да се налепи бојкотот на таа партија. И треба да размислат за одговорноста после ова. Бидејќи тоа е одговорност на Игор рече страшно ќе биде. Што ќе биде страшно? Ќе биде изолирана ВМРО-ДПМ. Во кој смисла? На секаков начин ќе биде можеби избркано ДПП, нема да има комуникација со европските партнери. Ќе биде отстранена страна, ќе биде можеби и потисната на некој нелегитимен начин за да оди во некоја крајна десница со 150-200 000 гласа и да не може да се оправи, бидејќи ќе биде алтернативата на СДС кој така е слаб, алтернативата на СДС ќе биде една крајна десница. Која анализата во ВМРО-ДПМН? Бидејќи видите, еве успее бојкотот. Заев се повлекува.
ВМРО ДПМНЕ секако нема да има капацитет за формирање на коалиција со било која албанска партија доколку да ви поставаме новакво прашање, реторичко, извини само. Едно реторичко прашање. Ако бојкотот успее, Заев падне од власт, ВМРО ДПМНЕ преземе власт. А Европската унија одлучи да го прекине договорот за словна трговија со Македонија и да ги воведе визите. Што тогаш? Какви тога видете да ви кажам. Владата на Груевски имаше економски резултати страшно добри. Извонредни резултати имаше. Нека дое три пати подобра влада после ова што претпоставуваме дека ќе се случи. Кој надвор од европскиот контекст, значи, тоа. Значи нема постигнување понатаму. 75% од трговијата и извозот е во земји од Европската унија благодарејќи на слободната трговија. Слободна трговија со 500 милиони жители плюс Турција и Украина 650 пазар, милиони отворен пазар. Са, замислете, тоа ни е Кромберг и Шуберт и таму така, кеме, така. Кај ќе извезуваат тие луѓе, што ќе прават со тие фабрики. Тие се тука страшно ќе биде, пред се заради тоа, земјоделците, па и образованието. Студентите сега има поголема флуктуација на студенти, можност, јако асумно го немало тоа. И што правиме со потенцијалот коалициски? Например, еве, треба да се, ви треба партнер, албанска партија. Сакам да се вратам од дигресија, мала дигресија на овој момент. Мислам дека е целосно погрешна теза дека Зоран Заев ќе се повлече на власт доколку успее бојкот. Напротив, Зоран Заев ќе добие шанса да не столчи. Како позиција, најави дека ќе се повлече, дека ќе даде оставка. Не му верувам. Добро, тоа е друга работа. Како ќе не столчи како опозиционна партија со меѓународен легитимитет за неговото поведение. Заев за да се повлече, а ние да имаме полн легитимитет за наредни разговори, преговори или полн легитимитет пред светската јавност, е единствено само доколку успее опцијата против. Во никој друг случај, владата на СДСМ нема да падне, со ЗА се разбира нема да падне, со Бојко нема да падне. И да, тоа е порака дека не сте против процесот, туку против содржината. Ваков договор, вакво решение, кој не го прифаќаме од наши аргументи, но немате македонскиот народ плебисцитно го отфрлил. Меѓународна заедница, тоа е целосно, ќе го прифати, бидејќи е легитимно право на само изјаснување на македонскиот народ. И ќе не седне пак на маса, се ние ќе преговорам. Апсолутно. Но она кое мене многу ме боли како македонец. Еве, седам од дете, читам историја, читам филозофија, читам психологија, читам еден куп предмети од основно средно, па до факултет и така натака и друга литература. Секаде ние македонците плачеме за право на самоопределување. Томови историска литература напишавме да се самоопределуваме, сами да се управуваме, сами да се македонска држава. Дојдовме да се самоопределуваме, се убивме од бојкотирање. Сакаме се само Деве... кинеме. Сакаме се само кинеме. Да. Не да се само кинеме. 91-ва имавме акција да се бојкотира тој референдум. Ајде тоаш од проигословенски елементи. За време на референдумот за територијалната организација СДСМ промовираше бојкот. И сега некои луѓе вика, па и ние така. Не. ВМРО ДПМНЕ не смее да го прифати поведението на СДСМ. Со ништо не ме импресионира СДСМ позитивно. Па за се аз да глумам поведението на СДСМ, па да повикувам на бојкот. И сега повторно, кога имаме право самите за себе донесеме одлука, ние, граѓаните на оваа република, ние да се само ограничиме и да бегаме од одговорноста, да донесеме одлука за своите семејства, за нивната, за своите деца, да, за нивната на својата татковина, е крајно неодговорен човек. Како побина под објавата на твојот статус за Илинден, во која имплиците, ако не се лажам, го критикуваше председателот Иванов на оној, поради оној собир, кога онака гласно експлодираше она емоција полна со албанофобија? Јас сум по потекло хрушевченец. И јас се сеќавам на огромни прослави на Илинден, на Мечкин камен, без никаква организација од политички партии. Илјанници, десетици илјади граѓани прословуваа, се весела, ора, танци, доаѓа председателот на државата или било кој политичар, поминува незабележан и си заминува. Го прави неговиот дел на поклонување и заминува пред паднатите борци. Проблемот е што сега, централно, место народната прослава, место прославата на Илинден, централно место добија политичарите. Да. И луѓето кои се наоѓаат таму, многу помалку се подготвени да играат оро на Мечкин камен и да прослават епопејата на илинденците, повеќе се дојдени да извршат некакво наследство кон било кој политичар. Но за мене, кавгата дома, со сопругата, со пријателите, кавгата во куќниот совет, кавгата меѓу нас комшиите, си останува внатре во куќниот совет. Ако има присутен во мојот дом гостин на именден
Ја не можам се карам со и да го пцујам гостот доколку се го поканил. Домашно воспитување, сакате. Домашно воспитување треба да имаме. Ние сме го поканиле еден од високите представници на една од најмоќните, не, и најмоќната држава на светот. Да. Он дошол да се поклони пред коските на индензите. И ние да го испратиме со такви свирежи навреди, тоа е за мене неприфатливо и како македонец, и како крушевчанец. Никако граѓани, како граѓани со домашно воспитување, се надевам дека имам некој минорно основно. Не ми одговоривте каква беше реакцијата на председателот. Односно, тоа со оглед на тоа факт дека станува збор за замени генерален секретар на партијата. Факт е дека добив огромна поддршка од јавноста, факт е дека добив огромна поддршка од членови, разумни членови на ВМРО-ДПМН, но во исто време факт е дека бев под канодаден оган на бот центрите, на кои промовираат лажни вести со нели промовирање за други интереси. Постојат такви центри? Апсолутно постојат, да. Јас во денот банирам преку 100 ботови, кои не ме напаѓаат редовно. Денеска банирав преку 50 предавам нова емисија. И тие центри извршија врз мене насилството еден. Се разбира дека имавме малци политички реакции на тоа, но јас сум навикна на тие авторитетни реакции, немам проблем. Есперов, како поранешен амбасадор кој сте биле во контакт со председателот Иванов, дали председателот Иванов и кабинетот стојат зад кампањата бойкотирање? Не верувам јас во тоа. Ја такви инструкции сум немал во делот на додека сум бил амбасадор, искрено. Не, за моментално вика за. А зошто тогаш? Зошто тогаш да верувам? Ниту еден од странските представници не сака да се види со господинот Иванов. Сигурно имаат некои причини. Не знам ја. Ваша вие сте сепак дел од стабилно. Не, од таа дипломатска кореспонденција. Од последниве што доаѓаат најверојатно не. Инаку се сеќавате. Најтранспарентно кажа дека нема да се сретне. Да, најверојатно поради некои пораки од претходно што ги има. Хашим Тачи денеска не среќава вест, ми не знам дали има, мислам дека нема. Мислам дека нема да среќаваат. Најверојатно имаат некоја причина. И дека е што не ја знаеме, вие не ја знаете и нема ни спекулации во јавност. Ти Пеце, ако ја знаеш. Ја имам земено една, јас имам земено еден став, да не го коментирам председателот Иванов и би се возражал коментари за него. Имам таков став личен земено и не би сакал да го коментирам. Ќе го игнорираш? Ни неговото поведение, ни она што се случува со милионите дипломати и односите негови со било. Прогнозите ваши, како ќе се одвива ова сега понатаму, во која насока ќе оди целава приказка по вие наредни 20 дена? Па јас се надевам дека ќе бидат пуштени добри пораки меѓу граѓанството и дека ќе го сватат контекстот, ќе го сватат моментот во кој се наоѓа Македонија, ќе сватат својата улога во целата оваа состојба, ќе излизат на гласање и ќе го дадат гласот за. Се надевам дека ќе излизат повеќе од милион, милион и 200 хиляди жители, ќе видиме тие што сме против, ќе гласаме против, тие што сме за, ќе гласаме за, на крај ќе си пружиме рака кој да победи и ќе одиме напред. Тоа е најдемократски. Вие ќе гласате за? Не, Петар ќе гласа против. Не, јас ќе гласам против исто. Ама ќе излезе на гласање. Ама ќе излезам и ќе агитирам да се излезе на гласање затоа што е чин на директна демократија. Сега ни е шансата ние да кажеме што имаме да кажеме. Како односот на силите, Петар, во раководството? Една забелешка само, една порака сакам да испратам. Провеува во јавноста една флоскула дека доколку станеме делови евроатлантски интеграции, ќе изгубиме суверенноста и ќе ја предаваме суверенноста на да. На Брисел, на Вашингтон. Само една порака да испратам. Значи, нека бидат сите спокојни и сигурни дека сигурно ќе имаат поголема суверенност отколку што има во бившата федерација. Па, ако тоа нека бидат предал дел од суверенноста со целата моќна Германија во Брисел, а Лондон не ме го излегува, ама се кае стопати што излегува и не знае како да се. Значи, да, дел ќе се предаде на Брисел и Вашингтон, меѓутоа ќе имаме да право на глас, ќе имаме право на вето, ќе ги имаме сите механизми за да така штитиме нацијата и националните интереси, економијата, здравството, образованието и така натаму. Дека бидат спокојни. Јас извинувам, пред да продолжам, Петаре, кратко за тебе, Смеров. Орбан, кој, претпоставувам, вие го познавате и да, може лично, веројатно, е некој кој го поддржуваше и ВМРО-ДПМНЕ и лично премиерот Груевски. Дури тој искочи со став, излезе со став за поддршка на сега ќе ви кажам, добро што ме подсетите, што ме прашате. Значи, првата година кога ги имав сите оние првични средби со унгарскиот естаблишмент, со претставниците, во секој разговор, меѓу првите три прашања беше тоа, кога ќе го решите спорот со името, да. Знаете тој ка тоа е најважно, знаете, знаеме дека сте во право, знаеме дека сте во право, дека ова е банално и глупе проблемов, меѓутоа, доколку не го решите проблемов, вие сте надвор, а они се внатре. Не можеме и да сакаме да ми помогнеме. Тоа е логично, не ли? Многу логично и многу фер беше од сите
Значи, од сите представници во првите три прашања беше тоа. Не, се, ме интересира сепак, еве, нели по сите тие тоа срдечно пријателство и комуникација кој имаше, сепак Орбан еве реши да не застане зад ставот партискиот слеп на, на дел од раководството поранешно. Нелогично е да застане затоа што и они сакаат да не видат во европското семејство, така и полесно би ни помогнале. Знаете, кога сте знатре во семејството и кога во семејството имате така, уште многу блиски пријатели, еве како премиерот Орбан, ја ми Курц, исто да. Хрватскиот премиер, словенскиот, чешкиот, словачка стои. И сите се со поддршка. Сите се со поддршка. Сега многу полесно ќе им биде и нив. Како да агитираат за нас, кога знаете дека Грција ја сериозни земји членки ја подржуваат во нивниот став? Колку и да сме ниво право. Кој е со односот на силите во актуелното раководство по прашањето дали да се излезе на референдум или не? Или да се бойкотира? И... Многу тешко прашање од следен аспект. Прво, минатото лесно не се заборава. И останува, остава свој последици. Во таа смисла, огромен дел од луѓето се уште мислат дека се бориме против некој непознат непријател кој постои само во главите на некој луѓе и тој непријател не уништува нас како партија, како луѓе и така натака, не толчи, не дотолчува за да ја уништи нели Македонија. За жал постои та имагинација во главите на неколку мина и тоа расположение се пренесува врз голем дел луѓето. Мора да разбереме дека не постои светски заговор против нас, не постои светски заговор против ВМРО-ДПМНЕ, да постои наше лично поведение и мораме да бидеме храбри и искрени. Си ја преземеме од врската и одговорноста за експоведението на нашето претходно раководство. Ние сме сепак континуитет имаме и сепак имаме одговорност и толку нив повеќе сме презеле. Би било жално толкова партија и со такво име да ја мораме, ние мораме да преземеме да се соочиме со реалноста. Мораме и согледаме реално фактите, да престанеме да живееме во имагинација и во таков тип на приказни сказни од тој тип на завери и да разбереме дека ВМРО-ДПМНЕ ќе се врати на оној ден на власт кој ќе го победиме заев со еден глас повеќе. Сигурен сум во тоа. Ако има избори на пролет, ако имаме еден глас повеќе од СДСМ, ние ќе бидеме водејачка партија. Без светски заговори, без тајни сценарија, без приказни кои се продаваат во последно време на социјалните мрежи, дека сега ќе направиме вака па онака некои си смешни приказни. Конспиративни теории, како сите, не сакале, кој? Не знам. Морам друго да истакнам. Морам да истакнам, бидејќи и емотивно сум поврзан со тој момент, бидејќи сме преоптеретени како партија со 27. Кога да отидеме, кај да отидеме, не прозиваат за тоа. Малку е незгодно. Со кога се сретнеме странски дипломат, не прозиваат 27. И новото раководство. Морам да кажам следно. Да огради од тоа. Кога се организираа тие протести, апелирав до моите колеги на работа, апелирав до моите партиски пријатели, апелирав до мојот роднини, апелирав до сите дека тие протести не носат на добро. Тоа не е решение, тоа не е пораката на ВМРО. Дека тоа нема да заврши со добро за ВМРО-ДПМНЕ и најмалку за Македонија. Сите ме прогласија за предавник. Кога се случи 27-ми, јас не им се налутив и не ја осеив да тонат. Ке се борам за нив да докажеме дека не се терористи. До сега не прифатливо е. Затоа што имам ваков став, дека овој референдум треба да излеземе масовно да гласаме и да го победиме заев со гласови, за да ја симнеме водата на заев. И повторно прогласуваат за предавник и им кажувам дека тие сценарија смешни. Пак ќе завршат по главата, со удар по главата наша и треба да престанеме со тие приказни, треба да веруваме во пенкавото и во демократијата, да ги релаксираме емоциите и да го победиме заев со глас. Повторно ќе помине сето тоа и на крајот ќе се заборави овие приказни егитетите на предавници и патриоти и на крајот пак ќе мораме СДСМ да го победиме на избори. Ацо, ми јавуваат дека е готово. Петар Богојовски, Игор Есмеров, ви благодарам за овој можете искрен настап, по кој ќе следат веројатно постовно канонада на напади од ботови, но тоа е тоа, Ацо, да се одјавим. Да, јас предлагам да се одјавиме така како што започнатме денеска во 14 часот, со оној утрински работен состанок што го одржавме ние
петте водители со отсутствие. Ајде да се преиспитаме што си дадовме задача, а што сработи. Како редници на денот. Да, ајде уште еднаш да го видиме работниот состанок. И ви благодариме што сме планирале и што изреализиравме во текот на денот. Колеги, што имаме денеска, ова веројатно ќе биде ова главна тема вчерашната одлука на на ВМРО. Имаме прилог од синојка, денешка. Со тоа идеме, а? Така, да. Сашо, ти имаш ја коментираш таа работа, што стварно кои ви се коментари дека? Па мене ми се чини прво дека е ВМРО поделена толку многу внатрешно, не може да донесе било каков резолутен став, бидејќи ќе почне да се распаѓаат у 12.5 после пресконференцијата. И второ, тоа што може да јавност на него разбира, советот да се гласа по совест собствена на референдумот да се има однос, е всушност пас кон пратеничката група. Бидејќи после референдумот ќе треба да влезе ова прашање, референдумот ќе биде успешен, ќе треба уставни промени. Штом на граѓаните на членството на партијата им се дава право по совест, со ова вие добивате бар дестина пратеници на ВМРО, кој што ќе може да... И не може да се делегитимираат, мора да влезат некако овој процес, инаку се мртви на меѓународно се... Така што обиставаме на реториката на Мицковски и така на... Да, меѓутоа очекувана одлука беше ова. Да, Мицковски малку балансиран, очигледно е дека таму има едно тврдо крило кое што притиска за бој. Било изгледа драматично, така вика. Се слушало дека имало и кршење врати на некои членови. Да, вече маце ние ги имаме, имаме Богоевски и Есмеров. Колку особи 45 ни се? 45. Орени се у студио. Еднаш после централниот дневник. Да, веројатно ќе имаме и реакции у текот на денот, така? Од навести што кој како... Имаме денеска и богата дипломатска, нели? А, Хашим Тачи е тука, да. Хашим Тачи, заедно да го прашаме дал ќе прифати дуелов. Што му го понуди? Така е, Мицковски синан ќе понуди нов дуел, ќе видиме на која телевизија ќе оди и каков ќе биде ставот на СДСМ. Кампања тераме? Тераме кампања и она што оди преку собранието и граѓанските организации да. Имаат своја. Епа и за тоа ќе значи, имаме нив. И ги имаме и репортерите од терен, имаме судските процеси се исто актуелни. Ја не се идам со Педжа околу кампања, идам со Педжа да снимам околу слоганите, колку да. Го таргетот го поготува. Да, и од невладината ќе бидат 15-тина минути да објаснат како тие... А што е, кој судски процес е денес? Денеска е Титаник. За изборните измами. Титаник, судскиот процес. Ќе го имаме репортерот во студио. А што е ова со што се повикани на распит овој Панчевски Акмисот? Акмисот, извештајот за Акмисот, да. Да, тоа го третираме некако, идеме со тоа. Макар што синојка се обидувавме да. Макар што демантираат дека биле викнати обвинителството вика дека биле викнати. Не именувано дека имало... Ама имало на информација. Некој го подсетува дека тие работа не си заборави. Панчевски и Вангелов за еден ТВ рекоа дека не биле викнати. Ама го третираме тоа, како еден имаме некако лифо околу тоа. Дори објавивме информација дека има и еден осомничен, без да се прецизира кој од нив осомничен. Што го употребува Лакмисот, да. Добро, вести од свет ќе имаме со Дејан, а вчера чом го нема излеза Уцика, пошто треба кафе, а плати Влаот, го не дојде на овакво. Како поминеш овика фидбекот од гледачите, пошто со гледачите шо викаат, шо ни сугерира? Шо не се своја новина, вчера се биде лично тој на телефон со гледачите. Ја презема улогата на Јања. Интересно, на вистина, луѓето од другата страна има чест што може да зборуваат со чом. Не, па тоа е супер. Не, ама шо сугерира? Требаше да плати тоа веќе да говорат и тоа, се зездам што му кажам за кафето. Не, шо вика Сано, кој е о фидбекот од гледач? Нека се сеќаваат на... Ке оди на таа линија да биде за граѓаните, со граѓаните. Граѓаните во студио ги повика, ако не се лажам следната недела, тие што се вуваат да додати во студио. Да, имаше една симпатична реплика со некоја жена, која што тврдеше дека ги третираме само ние кои што се за, афирмативно за референдум. А, да, тоа го слушна, да. Кажа дека е против, па ја покани да биде гостин во студио и да објасни зошто е против. На чом ја го видов она со овој професорот историчарот, беше тоа беше убави поенти направи за ВМРО и со најстариот академија. И тоа беше добро. Беше добро. Инаку да не заборавиме, имаме и еден документарец од Едентава соработува со
скуп веб порталот кој што работи на истражувачки студии. Ово е најновиот документ за повратниците од ИСИС. Да, за повратне, за регрутирањето од и ресоцијализација и нивната ресоцијализација од невладината. Тај некоја девојка од Струмица што била таму. Или не знам како нешто да, гледав некој погледаат гледачите и покамивме и од невладината Нексус која што се бави со ресоцијализација на повратници на такви. И тоа е сериозна тема. Оти еве веќе имаме пак не бран, али сепак имаме како завчера што беа 30 души пак фатени, нели се повредија комбетот. Пак има нов тренд на доаѓање на избеглици. Турција предупреди дека да, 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 тоа може да биде. Да, не само на доаѓање, мислам дека ќе биде криминал. Ова хеликоптеров со Хашим Тач. А тоа не, апропо Хашим Тач, мислиш за што за ќе има муавет за ова опцијава за граници менење? Ја мислам дека таа се распада. Не држи во. Што гледаме реакциите и така, толку се негативни за и на Косово, да. И Србија помогла, ама ние тој и со Дејан го дискутиравме во понеделник. Гучич, додека беше на Косово и кога се врати, трипати смени позиција. Така што тоа е некој комплицирано сценарио, се пуштаат пробни балони, ќе видиме како тоа ќе оди. Не се знае кој точно, сега ја таму Могерина е малку загрејана и американци таму има една цврста. Е, малку е... Така што, но важно е нешто друго. Ја не би исклучил тоа. Ја пуштија, ја тестираат јако. За границите, но тоа значи само едно. Прво Македонија НАТО, па после дискусија. Евентуално, да, ја мислам дека тоа е врзано. Да. Само по тој распоред. Само по тој редослед. Добро, Ане, ние де со Ацо денеска ова машко-машкиов пар, некако ќе ја врземе. Некако, ќе успееме дено тако. Да, ќе мислам дека ќе видам. Ане, ти за утре не знам што, како. Ти си утре. Што ти е план, ке си имаш, ке и утре ке кажеш. Денес сум во очекување на одговор на еден интересен интервју кој треба да имаме до дарна интервју, значи после 20-30 треба да го најмам некој. Да, добра, ништо, окей. Откривај да. Ајде да видиме ја и Аце како ќе истераме вака машко-машки. Па ништо, се фаќаме за работа, чом не дојде кој што гледате. Ви кажам, не ни очекувам. Еве, вака јавно кажам дека ја ќе го частам следниот пат, па веројатно ќе дојде, не се плаши. Ајде за работа. Ајде да се фаќаме за работа.